Прво, наративно не оди со поезија, туку со еп, со проза. Второ, ни вчера чув аргумент од вас, ни денеска чув аргумент, зошто не треба изборот да го врши едно пошироко тело, наместо, значи, предлагањето, едно пошироко квалификувано тело, наместо Комисијата за избор и именувања. Поголем аргумент и доказ од мислењето на Венецијанска, примерот со антикорупциска, потребата од партнерство владино-невладино, која вака ќе се оствари, ако сакате респектот кон ДОМ, бидејќи пратеничка која е член на вашата коалиција предлага, и на крајот кокетирање. Мене кокетирање не ми треба. Вчера чувте дека јас почнав прва да предавам жени и политика. Јас сум првата претседателка на Националниот совет за родова еднаквост. Да ве потсетам, првата претседателка на женско лоби, и јас имам не само професионална, не само политичка, туку етичка одговорност, ама најмногу професионална. Никој не може да ме убеди дека подобар предлог ќе направат пратеници од луѓе на кои борбата со дискриминацијата им е живот. А тоа совршен закон да го тргнете од вокабуларот. Нашите закони се лоши закони. Лоши закони. А не совршени закони. Добар закон, вели Аристотел, е оној кој што води сметка не само за правото, туку и за правичноста. Е, овде таа треба да дојде до израз. Не можете едни аргументи да користите за антикорупциска, а сега други аргументи за оваа комисија. Тогаш, значи, немате аргументи. Уште еднаш ве замолувам. Одамна не сме имале можност да манифестираме консензус. Ова е можноста. Не е кокетирање. Дека сме отворени, дека вчера отидовме тамо за да чуеме аргументи, дека аргументи имаа, не се согласувам дека сте им спротивставиле аргументи, бидејќи такви нема. Демократија нема без цивилно општество. Нашата демократија е дефектна. И се нарекува партитократија во секој труд и книга. Е, па заклучете зошто. Ајде денеска овде, повеќето сме жени, Морачанин е од вашата коалиција, да направиме исчекор. И мислам дека со тоа веќе ќе си заслужиме една пофалба во следниот извештај, а бога ми и во анализата во рамките на првиот кластер, тоа сигурно ќе биде нотирано. Е, па сега сте на потек вие. Повелете.